Добар ден за сите љубители играчи на лото 7 извештај за 91-то коло. Седумте броеви сретни извлечени во ова коло се 1, 8, 13, 20, 22, 29 и 30. Седумка немаме и во ова коло, шестки има две со добивки од 265.113 денари. Очекуван фонд за добивка со 7 погодеци во следното коло за лото 7 е над 46 милиони денари. Джокер бројот во 91-то коло е 038931. Шестка нема, на петка има една со добивка од 39.453 денари. Очекуван фонд за добивка со 6 погодеци во следното коло за Джокер е 1 милион денари. Тоа е за денешниот извештај. Играј лото, играј одговорно.